ги разгледаме прашање број 4 и прашање број 5 од тестот број 6 од втор тематски тест по математика за осмо оделение деветолетка. Прашањето број 4 гласи: Претстави го во вид на степен со основа х овој израз. Ќе постапиме на овој начин. Во броител имаме множење на степени со еднакви основи. Во именител ќе се препише тоа х на четврта и ќе добиеме сега. Сето тоа на трета. Степени со еднакви основи множиме така што заедничката основа ја степенуваме со збирот на показателите. 5 и оттука 1, 6 и оттука 2, 5 плус 1 плус 2. Х на четврта го препишавме, сето тоа на трета. Еднакво. Во броител ќе имаме х на осма, именител х на четврта, сето тоа на трета. Во заградата имаме делење на степени со еднакви основи. Делиме така што заедничката основа ја препишуваме, а показателот ќе ни биде разликата на показателите на намаленикот и на намалителот. 8 минус 4 е 4. Ќе имам х на четврта, па сето на трета. Запишеме тоа. Или овде имам поинаку постапено. Х на четврта се крати со х на четврта и горе ќе ни остане само х на четврта, па сето на трета, што е исто. И сега конечно имам х на четврта, па сето на трета, степенување на степен, ќе биде х на 4 по 3, х на 12. Запишеме тоа и сме готови со прашањето број 4. Прашањето број 5 гласи: Вредноста на изразот е еднаква на, понудени се повеќе изрази. Сега и да видиме кој од нив е точниот. Ќе ја пресметаме вредноста, нема потреба и да пресметуваме. Секаде нудат во именител 3 на квадрат, значи сите четири варијанти доаѓаат во предвид. Броителот ќе ни открие кој е вистинит. 3 на девета по 3 на трета, множење на степени со еднакви основи, ќе имам 3 на, ги собирам показателите, 9 плус 3, 12. Отпаѓа, отпаѓа, еве го точното решение. Значи, ќе се заокружи варијантата, понудата под В. Со тоа и двете прашања се решени. Благодарам на вниманието.